Велешкиот театар подготвува нова претстава, значи следува премиера, па следуваат дури и две репризи, од кои што една е веќе распродадена. За каква претстава станува збор? Да, значи, новата премиера на Велешкиот театар се вика „Мало невино убиство“. Автор е францускиот современ автор Жан-Пиер Мартинес, режија моја, Дејан Дамјановски, а во неа настапуваат Васил Зафирчев, Кети Борисовска и Талија Настова, докажани професионалци на Велешкиот театар. Станува збор за една интересна, интригантна црна комедија, која што во своите сат и 15-20 минути се надевам дека ќе успее да го држи вниманието на публиката, затоа што станува збор за доста динамична претстава во која што ликовите влегуваат од заплет во заплет, од ситуација во ситуација, а сето тоа започнува со една навидум мала и невина лага, која што потоа прераснува во еден своевиден, да речем, хаос. Како течеа пробите, мислам, како тече подготовката сега? Па, подготовките, овој процес се одвиваше во две фази. Едната беше некаде во летото, таму во јуни, јули периодот, во кој што претставата горе-долу беше целосно поставена и сега во овие две и нешто недели пред премиерата ја комплетиравме заедно со сценографија, музика, костими, реквизита и така натаму, и од она што го гледам на последниве проби, кои што се целосни, она, пак, течат без застанување, мислам дека е нешто со кое што можеме да бидеме задоволни. Ви благодарам. Благодарам и вам.